Ви се обраќам не само како субјект на општествениот договор на Русо, туку и на природниот договор на Мишел Сера, во кој луѓето ги третираат земјата и природата како ним рамноправни. Го раскинавме пријателството со планетата, ги игнорираме нервозните предупредувања на природата и не сакаме да се соочиме со тешката еколошка криза. Постојано зборуваме за зелени политики, а живееме во сиво-црна реалност на убиствен воздух, загадени океани, мориња и реки, опустошени шуми, контаминирана почва. Природата ја третираме како непријател што треба да се напаѓа, а не како сојузник што треба да се брани. Иако заштитата и унапредувањето на животната средина и природата се темелна вредност, во многу меѓународни документи и устави, па и во нашиот, во свет на изгубени вредности, тие се заборавени. Природата, тоа префинето суштество, не смее да биде жртва на профитната агресија. Билките и животните се постари од нас, а се плашам дека еден ден ќе откриеме дека биле и поумни. Мора да негуваме еколошка љубов, да учиме емпатија и свест, да утврдиме строги еколошки правила и норми, да го разбудиме и бодриме еколошкиот дух во нас. Полесно е да живееме во хармонија со природата, одошто да војуваме до смрт со неа. Крајно време е да трчаме маратон кон здрава животна средина, да засадиме дрвја на љубовта и цвеќиња на добрината, да склучиме примирие со природата, да и го вратиме украденото, да се грижиме за сопственото здравје, но и за здравјето на растителниот и животинскиот свет, ако сакаме да имаме здрава иднина. Годинава, од 9 до 11 мај, сите општини ширум државата ќе се обединат во најголемата еколошка акција Генералка Викенд, како доказ за национална одговорност и еколошка будност. Еколошката статистика открива дека последниве 4 години над 44.000 волонтери собраа повеќе од 1 милион килограми отпад и засадија над 135.000 дрвја. Се роди Сончевата гора како символ на новиот однос кон природата. Грижата ветува промени. Цврсто верувам дека оваа година ќе покажеме уште поголема еколошка зрелост ако има повеќе волонтери и посилна волја за чиста и здрава животна средина. Ако сакаме да имаме 4 годишни времиња и да живееме по нотите на Вивалди, да ветиме дека ќе сториме се за да си ги вратиме сините езерски води, бистрите реки, прозирниот воздух, зелените шуми и миризливите ливади. Почитувајќи ја природата, се почитуваме себе си.